Превирањето во фудбалскиот клуб Осогово од Кочани продолжуваат. Денеска на пресконференција легитимниот менаџер на клубот Крсте Крстев изнесе аргументи за работењето на клубот со кои докажува дека е легитимен застапник на Осогово. Како и многупати претходно, на дело покажавме дека сме спремни да го отстапиме фудбалскиот клуб само заради негова подобра иднина која беше ветена, па премолчивме и на Тоде Митев му дозволивме да ги формира новите структури на клубот, кои со Симо Митев тврдеа на самото собрание дека клубот ќе добие финансиска стабилност од многу спонзори. Ќе формира младенски категории, ќе го реорганизираат клубот, ќе направат промени на овластените лица во сите институции и со фудбалери од Кочани и општината ќе се борат за прво место во трета лига и враќање во втора лига, при тоа вклучувајќи ги навивачката група Семени во структурите на клубот и поставувајќи го Венко Крстевски за председател на клубот. Ништо од бомбастично најавениот спонзор од Германија, при тоа пуштајќи барања до фирмите во кои самите велат дека располагаат со минимални средства и дека имаат, дека немаат постојани извори на финансирање и не се во можност да ги покријат и најнеопходните трошци за нормално надпреварување. Реакција и од навивачката група Сеймени. Навивачката група Сеймени верува во правните и фудбалските институции на оваа држава, за разлика од некои други кои се уште веруваат во дедомраз. Ние мислиме дека овие документи кои се презентирани од страна на Крсте Крстев се релевантни и истрени со цел да се изврши ова трансформација. Осеќаме одговорност, затоа што секој пат сме биле тука за доброто на клубот, осеќаме одговорност, бидејќи тие луѓе беа донесени во клубот од наша страна, поставивме систем кој требаше да се базира во основа на честност и транспарентност, но тие целосно го побија тој систем. Колку тие го сакат клубо, покажува и податокот во 11-то коло, 3 дена пред почетокот на утакмица, кога имаше уцени дека доколку нема исплата за тренерите, тие нема да настапат на утакмицата, не настапувајќи на утакмицата, ќе бевме на чекор пред сусмедирање на фудбалскиот клуб во Обштинска лига. А кога веќе тие си го уништија целосно своето реноме, бараме да не го уништуваат и реномето на клубот. За да се средат состојбите во Осогово, час поскоро ќе треба да седнат двете страни и да се договорат. Пролетниот дел од првенството е на прагот. Осогово е на првото место во третата фудбалска лига Исток со претензии да го заврши првенството на челната позиција, а со тоа да се обезбеди влез во втората фудбалска